Судбината на АД Баргала не е едноставна работа, бидејќи зад неа ќе застанат големци од оваа држава, но работниците нема да добијат ништо, рекоа на пресконференција денес од ВМРО-ДПМНЕ. За жал, очекувањата се исполнуваат. Баргала нема да отиде така лесно во стечај. Пролонгирањето на стечајната постапка очигледно ќе го спаси акционерското друштво од предизборни скандали и негативни поени на контото на градоначалникот на општина Штип, Сашко Николов. Меѓутоа, како е можно за компанијата која исплаќаше плата далеку под минималецот, или како што велат работниците, еднаш 2, а друг пат 600 денари, веќе да се шпекулира дека ќе добие пари за да ги исплати долговите? Дали се вистина гласините дека токму Вице Заев стои позади овој предизборен спас на фамилиарната фирма на градоначалникот? Најновата пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ е очаен обид да се привлече внимание и да се добие некој глас кој на партијата во ноември многу ќе и треба. Меѓу другото, одговори штипскиот градоначалник Сашко Николов. Тоа што зборуваат дека градоначалникот работи за спас на АД Баргала, ќе ви кажам дека во последните година и пол не знам колку пати УJП има влезено како инспекција, напишано напомени, дали се тоа казни во форма на предлози за работа, трудов инспекторат континуирано работи, што значи законите во времето на Социјалдемократскиот сојуз работат за добродет на сите граѓани. Не постои време во овие 4 години на работа да се мешаат политичките партии во законодавното судство или пак во ингеренциите на локалната самоуправа.